Qytetarët e Koçanit u mblodhën që të japin nderimin e fundit për humbjen e më të afërmve. Живото бе, луѓе, дочка имаше за мами го рамите тие за пари пусти бе. Господи ги земе се на нив бе. Në qendër të qytetit u vendosën lule, ndërsa ngushëllime shpreheshin edhe përmes librit të zisë. Më të rinjtë mbanin slogane me shkresën "Përderisa njerëzit mundohen, sistemi kënaqet". Megjithatë, më të shqetësuar ishin adoleshentët që kanë humbur shokë klase apo miq. Сите сме многу потресени, јас сум многу потресена. Скоро сите луѓе што починаа ги знам. И да, не знам што да кажам. Вакво нешто се нема случено до сега. Господ ме гледал, бидејќи скоро секој викенд сум во дискотеката и баш оваа вечер, моето друштво цело време сме во диското, баш оваа вечер не отидовме и што да кажам, Господ ме гледал. Да. Ndërsa më të moshuarit nuk kanë dëgjuar, parë tragjedi të tillë. Јас сум тука родена, тука сум, златни деца отидоа. Има и ја внука, ама донесоа ја од Скопје. А на студија беше, не е била тука да иде. Ако е била тука, ќе е завршила и она. А, тие проклети. Mes të pranishmëve ishin edhe profesorët nga shkolla e mesme komunale, të cilët pas ngjarjes së tmerrshme do të kenë më pak nxënës në klasa. Па никогаш нема ваква трагедија, за жал. И сега се соочуваме со најболната ситуација во Кочани. Тоа е тоа, има многу дечиња кои ги познаваме, наши ученици, другарчиња на нашите деца, комшии и така. За сега нема многу жртви, меѓутоа има доста повредени. А насоки имате како да постапувате? Имаме насоки, да, синоќ беше министерката, ни даде насоки, имаме насоки за цела недела. Një pjesë e banorëve të Koçanit para kamerës na thanë se si të afërmit e tyre e kanë kaluar natën e tmerrshme. Një nga fqinjët ende lutet për shëndetin e të birit të tij, ndërsa një fqinj tjetër për mbesën e tij. Били се до вратата блиску, ама вика со бутнаа не, вика, и почнаа да газат врз нас. И после, вика, некое време, вика, некој ме подигна, вика, и излезов од тоа, така. Имал је среќа. И многу други деца се исто го повторуваат тука од нас што мало што се били, разбираш, дека не е имало излаз од тоа. Почнал да прска и певачо од тие пеачите викал некој: „Излегувајте.“ И почнат да излегуваат, а мојата внука се најдела тамо негде, може меѓу првите, и падне тамо кај вратата и преку нејзе, не е оштетена, меѓутоа газано е преку нејзе и некој од пожарникарите ја извлече. Të pranishmit në shesh theksuan se do të vazhdojnë të mblidhen dhe thërrasin për përgjegjësi dhe drejtësi.